Градоначалникот Максим Димитриевски на денешната средба со германската амбасадорка во Македонија Анке Холштајн најави можно проширување на капацитетите на компанијата Дрекслер Маер и вработување на дополнителни 2000 кумановци во наредните две години. Димитриевски посочува дека приоритет за општина Куманово е локалниот економски развој и развојот на индустриската зона Новини и Речица. Најпрвин, соработката на општина Куманово со амбасадата е на исклучително високо ниво. Ја користам оваа прилика да се заблагодарам и на амбасадорката, но и на претставниците на амбасадата и секако на граѓаните на Германија за последната донација која што ја добивме во време на корона кризата на нашата градска болница. Денеска потврдивме дека таа соработка ќе продолжи. Општина Куманово е секогаш отворена за соработка со сите амбасади, но особено ни е драго што со германската амбасада имаме едно високо ниво на разбирање и соработка. Разговараме на поголем број на теми. За нас приоритет е развојот, локалниот економски развој и развојот на економијата во градот и нашата индустриска зона Новини и Речици. Заедно денеска ќе го посетиме погонот на Дрекслер Мајер во Куманово, а воедно во оваа прилика сакам и пред вас и пред амбасадорката да најавам дека веќе како општина сме во разговори со менаџментот на оваа компанија Дрекслер Мајер за отварање на дополнителен капацитет во кој што би имале можност во следниот период од две години да се вработат некаде повеќе од 2000 наши сограѓани. Значи, приоритетот за општина Куманово и мене како градоначалник е да се развива локалната економија, да се дадат еднакви можности за инвестиции како на странските, така и на домашните инвеститори. И амбасадорката Холштајн ја посочува одличната соработка со општината и потенцира дека не е случајност што германската компанија го има избрано Куманово како втора своја локација во Македонија. Првата фабрика се наоѓа во близина на Кавадарци. Wir hatten in der vergangenen Woche eine, wie ich fand, sehr interessante Veranstaltung organisiert von Минатата недела имавме организиран еден многу интересен настан во организација на билатералната германско-македонска стопанска комора и нашите две германски фондации Конрад Аденауер и Фридрих Еберт, кои што се со различна политичка обоеност, меѓутоа настан кој што всушност покажува дека политичката обоеност, кога станува збор за суштински прашања, воопшто не би требало да игра никаква улога. И на овој настан всушност беа поканети градоначалници и претставници од стопанството и целта беше да се промовира заедничка соработка. Градоначалникот Димитриевски зеде учество како панелист на овој настан. И исто така тој нагласи дека тоа е прв пат настан со политичките фондации кои што разговараа за економски теми. А тоа е всушност погрешно. На градоначалниците, односно на општините, им е потребна економијата, а економијата може да функционира само доколку добро функционираат општините. Димитриевски и Холштајн на крајот на средбата си разменија пригодни подароци.